Хилари Клинтон е ѓавол. Ваква квалификација даде републиканскиот кандидат за председател на Соединетите Американски држави Доналд Трамп на последниот негов говор во Пенсилванија, со што повторно предизвика бурни реакции во јавноста. Тој пред насобраната толпа зборуваше за демократските кандидати и поддршката која ја даде Берни Сандерс на Хилари Клинтон. Според Трамп, ова било грешен потек за Сандерс и го предизвикал гневот на неговите поддржувачи кои во текот на кампањата го величаа. Тој беше многу луд кога говореа за него, а нему му се лутат неговите поддржувачи и во право се. Ако не направеше ништо, ако отидеше дома да поспи и да се одмори, ќе беше херој. Но тој склучи пакт со ѓаволот. Таа е ѓавол. Паралелно со случувањата на републиканскиот митинг, свој собир имаше Хилари Клинтон во Небраска. Таму гостин беше бизнисменот Ворен Бафет, еден од најбогатите и највлијателните луѓе на светот. Клинтон и Бафет го критикуваат Трамп затоа што не ја објавува својата даночна пријава и го обвинуваат дека ги крие реалните приходи и неговото богатство. Републиканскиот кандидат неколку пати изјави дека не може тоа да го објави додека финансиските власти не ги прегледаат неговите сметки. И јас сум под ревизија, но со задоволство би се сретнал со него на кое било место, во кое било време до изборите. Јас ќе донесам мојата даночна пријава, а тој нека ја донесе неговата. Никој нема да не уапси. Не постојат правила кои забрануваат покажување на даночна пријава, а потоа народот нека ни постави прашања за она што се наоѓа таму. На крајот на собирот Клинтон најави дека доколку победи на изборите, а конгресната област кај Омаха има највисок процент на гласови, ќе се врати штом биде прогласена за председател и заедно со Бафет ќе танцува по градските улици.